Понизете се под крепката рака Божја, за да ве воздигне кога ќе дојде времето. Сите ваши загрижености префрлете ги врз Него, зашто Тој се грижи за вас. Бидете трезвени, бидете будни, зашто вашиот противник, ѓаволот, обиколува како лав што рика и бара некого да проголта. Спротивете му се со тврда вера, знаејќи дека такви страдања ги снаоѓаат и вашите браќа по светот. Овде имаме три клучни духовни принципи: смирение, доверба и будност. Да се смириме под Божјата рака, затоа што Тој ќе не воздигне во вистинското време. Ова не учи дека Бог го одредува моментот на нашето издигнување, а нашата улога е да му веруваме. Понатаму сме повикани да ги предадеме сите наши грижи на Бога, бидејќи Тој се грижи за нас. Човекот често сака сам да ги реши своите проблеми, но оваа поука не потсетува дека само Бог